super izpadne. Kolek, imam vreme, ќе направам повеќе вакви музикчиња и ќе ги подарам на балеринчињата од балет. Убава идеја. Следниот пат кога ќе идеш на балет, да им ги однесеш, а да не заборавиш, кога ќе одеш да ги прашаш како си помилена за зимскиот распуск. Раз, пушти, два, три, четири, уште еднаш, раз, два, три, исправи се убаво, четири, пушти ноѓа, ова, газот, три, четири, друга нога, раз, два, стој, собирај, четири, спушти сега, два, три, четири, и десна нога, раз, два, три, четири, и раз, два, три, четири, друга нога, раз, два, три, четири, изправени, два, три, четири, уште еднаш, раз, два, три, исправи се Кристина, раз, два, три, четири, и раз, два, три, релеве, полека нагоре, полека, два, три, пети напред, стој, стој, раз, два, три, четири, и спушти полека, буткај пети напред, три, четири, и раз, два, три, раца во прва позиција, раз, два, три, стој, држи грб. Трета, два, три, отвори, пушти, четири, фати се за штаб, батман тандина страна, од втора позиција, раз, два, држи раца на штаб. Моника, што правиш со рамениците? Два, три, собери стомак. Раз, два, три, четири, раз, два, три, во трета, два, три, четири. Десна рака отвори, два, три, стегни се, држи грб. Раз, два, три, четири, и затвори, два, три, батман танди, затвори, одиме плие. Стој, стој на плие, стој, стој, колена отворена на страна. Сега нагоре, два, нагоре, три, четири, стој, собри го. Поблиску до штаб. И уште еднаш. Раз, два, три, стој, колена на страна. Стој, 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 два, исправи се. Три, четири. Раз, стој уште, три, четири, браво, Сара. Раз, два, исправи се. Исправи се. Исправи се. Раз, исправи се. Три, исправи се. Батман тандина страна, сгазни и полека, плие, од втора позиција, стој, Љубица поблиску до штаб, стој доле, стој, и сега наголе, раз, два, три, сумори, мафинка, раз, два, три, стој, исправи се. Сега портабра може? Напред, два, три, четири, исправи се. Два пати напред, два пати на страна и со рачето. Ајде. Раз, два. Амелио, што правиш? Четири. Прав грб. Два, исправи се. Три. Кај отидете сега? Ајде, напред, напред. Два,
три, четири, не на назад додиш, исправи се. Три, четири. И назад. Два, три, четири. Врати. Два, три, четири. Назад. Два, от тук. Три, четири. Врати. Два, три. И погледни во дланка. На страна. Убаво изтегни се, така, стой, стара на страна. Раката стави на штап, стара. Три. Затвори. Стой. И раз, два, три, четири. Амелия, како се стои? Стои на страна. Сара, свиткай се на страна. От тук. Три, четири. И врати. Два, три и четири. Може бъд манцанди? Два пъти напред, два пъти на страна. Полек. Важи? Ајде, собери стомак. Напред, полека. Отвори стапалата. Раз. Два. Напред. Три. Стегни стапала. Четири. Стой. Два. Стой напред. Четири. Сега врати. Два. Три. Четири. Уште еднаш напред. Лизгай. Два. Три. Четири. Стой. Стой. Браво, мила. Три. Четири. Колко отврати го? Врати. Два. Три. Четири. И на страна. Раз. Два. Три. Четири. Стой. Два. Три. Четири. Врати. Два. Рамни колко ви не се мрдай да лево десно. Уште еднаш. Два. Любите справи субава. Три. Четири. Врати. Два. Три. Четири. Или леве. Стой. Десна рака. Стой. Стой, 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 гръб държи. Стой горе. Сега, отвори ръчня, затвори ръце на щат. Удиме с лева нога, врати се малце по нас. Айде. Стигни се. Чекай да врата музика. Ова има бързо. Налево, со лева нога. И раз, два, три, четири. Стой, два, поблизко до штаб, три, четири. Враќај, кај наш обреш. Два, до штаб от поблизко, поблизко до штаб. И напред лизгай. Два, три, четири. Врати. Два. Три. Четири. И на страна. На страна. Раз. Стигни стапалото. И врати. Раз. Не се криви. Два. Три. Што си го стигнала штапот? И раз. Два. Три. Четири. Стой. Два. Три. Четири. Врати. Пити да напред гледа, така? Со право колено се враќа. Релеве.
лева ръка. Стой. Не мърда, стой. Така. Спусти раменици. Абе, без вратки останете, спущате раменицата. Отвори. Афанка, се умори ли още сакаш? За да направиш ваква въртележка, ќе ти биде потребно лист хартија, чии страни имаат исти димензии. Лист одговиткаме диагонално и на половина од двете страни, а потоа уште на пола од сите четири страни. Исправуваме и сите четири агли ги спојуваме со центарот. Потоа повторно го исправуваме листот. Левата и десната страна ги спојуваме на центарот на листот. Ги земаме горните агли и ги виткаме на надвор. Притиснуваме за израмнување. Истиот чекор го повторуваме и со долните агли. Ги виткаме на надвор. Долните агли ќе се допрат со горните. Левиот горен агол го виткаме нагоре по означената линија за да добиеме триаголник, а десниот го виткаме надолу на истиот начин. Четирите листа на оригами вртелешката се сега готови. Земаме тенок стап и прободуваме во центарот. Можеме да направиме вртелешки во разни големини и бои и да ги научиме нашите пријатели како и самите да го направат тоа. Можеме да насликаме селски пейзаж со многу ветерници на платно и да ги залепиме малите оригами вртелешки на него. Инструкциите за изработка на овој предмет можете да ги најдете во една од едициите на Топер – оригами на лесен начин. И виткањето е забавно.